Окей. Ајде, Михаил, повели со домашното. Сега, еве направив како овде има копче за колапс и од оваа страна изван. Добро. Супер, значи домашното беше на левата страна да имаме некој опис. Кога се кликне копчето таму на десната страна да искочи дополнителен текст. Супер. Добро да видиме кодот, Сега, како ги имаш поделено. направив како контейнер и направив првиот кол беше за тако тексто и првата слика плюс копчето за да бидат како заедно, а другото да биде со другата слика и другиот текст кој ќе се појава. Иначе во карат и се беше споено со копчето, не аз го делив. Така, вака треба да биде, значи повторно со помош на грид системот си ги двоиш на два дела и понатакот прошлиот час колапсот. Да, и маце, тако, сликата ми беше не многу како еднаква и марав маце да направам CSS. Да, тоа за сликата да се порамни, не е страшно. Добро, Михаил, супер. Фала ти, следен кој Добро. сака? Никола? Значи, извинете, аз нямам домашно, не ми беше скрос ясно задачата. Не ти беше јасно. Кој дел те збуни? Или ништо не ти беше? А, мене тој дел како да ги направам едната лева, а едната десно, тоа ме збуни. Тоа е со помош на грид системот, значи контейнер, row и column со помош на тие три класи. Виде сега Никола Михаил кога го шерна скринот? Што имаше напишано? Да. Добро, а дали кога го учевме грид системот ти беше јасен како ги делиме на 12 дела екранот и потоа редиците и колоните ги ставаме? Ти текнува на тоа? Ми текнува нешто, да. Океј, значи дечки тоа е многу битно, кој нема јасно уште еднаш повторете го. Значи, ви пишувам тука за повторување grid system. М? Ам, Добро, а колапсот од прошлиот час? Дали нешто со тоа направи, еве, без дали читака страницата или не? А, си тестирал, си правев како текстови со колапс, затоа да, колапс на мене ми е јасно. Колапс. Ама не ти текна дека треба да го искористиш grid системот. Да. Добро. Окей. Константин? На себе го и мене скрос ништо не разбира. Ам, Беше прошлиот час, така? Да, Колапсот, што те буни таму? па е например класовите треба подобро да ги. Класите? Да. Добро, grid системот, јазен ти е, ти текнува на тоа? м, Таму имавме многу малце класи кај grid системот, значи контейнер, row, call. Значи ова добро. Ето го. Ова Collapse 1, Accordation, Collapse, Collapse Show, тие се класи. Мгм. Епа тоа не е беше. Океј, ма ние чекам да ги знаете на памет класите.
тука ви е целата документација на Bootstrap, значи со помош на нејза можете буквално секое домашно да го напишете. Добра. Грегори? Да, ја го онаа част не бев до крајот, нели? И ја изгледа не сум го разбрал точно домашното, него јас направив како где имам слика и одоздоле неа да има како копче колапсија се појави текст, а не така да бијат како од два слика на тај така. Добра, ајде да видиме. Да. И јас како вака, ја Добра. тука да има ритмор, копче и така се појави текст. Значи, слично како Никола, не ти текнало или не ти било јасно да го искористиш грид системот? Не, него ја не разбрав дека така треба задачата да се направи. Добра, јасно ти е тоа инаку? Би Да. знаел да го... Да. Да, се разјасни, че ја преферам. Добро. Океј, ајде, ќе кажеме дека ти е целосна домашната. Окей. Само уште нешто да запишам. И може да продолжиме. Океј, дечки, само да некој да не чека. Не. Добро, дали имате некои прашања од тука? Нешто нејасно, нешто што може би сакате да повториме? Bootstrap документацијата ја имате отворено сите, видено си помагате од таму нешто кога не ви е јасно. Секако таму имате многу плюс работи од тоа што ние го учиме тука, меѓутоа ако ја знаете основата што ја учиме тука и ако ги разберете работите, понатака се ќе ви биде лесно, ќе ви биде неколку класи само плюс, кои што може да ги видите во секој момент. Добро, ако немате прашања, тогаш продолжиме со денешниот час за модал. Океј, да пуштиме презентацијата. Сум имал пуштено тука. Океј. Добро. Значи, модал означува прозорец кој што се отвара на страницата, односно диалог, и служи за известување на корисниците. Меѓутоа, освен за известување на корисниците, може и да служи за некој да кликне ОК или Deny. Например, кога би кликнал некој корисник да избрише нешто, може да искочи модел кој што го прашува дали сте сигурни дека сакате да го избришете овој запис, и ако корисникот кликне ОК, тогаш навистина нели би се избришал тој запис. Меѓутоа може да се премисли или погрешка да кликнал и само да го исклучи модалот што му се отворил. Еве тука на оваа слика може да видиме со помош на Bootstrap како личи тој модел, значи како е некоја картичка се отвара со заоблени тука рамки, има наслов, текст во средината во бодито и подолу во футерот може да се стави некој копчиња или текст, зависи нели од потребата на модалот. Че изграден се помош на HTML, CSS и JavaScript, меѓутоа тоа веќе го знаеме. Ова се компонентите од кои што е изграден Bootstrap. Интересно е што тие се позиционираат над се друго по страната. Значи, доаѓаат во средината на екранот, излегуваат и не може повеќе во позадина да се скролва. Значи, модалот е во фокус и во центар на екранот и треба да се направи она што пишува на него. Исто така, има опција ако се кликне надвор од модалот, значи автоматски се затвора модалот. Сега следниот дел ни е код, кој што ќе го куцам јас. За таа цел одиме и си креираме фолдер. Не овдека. Час 12. Пишуваме bootstrap modal.html. Одиме да си земеме делче од кодот, што го копираме секој пат. Следното ни беше body. Океј. Се прво нешто,
Значи, за да се отвори тој модел, ќе ставиме ние некој си копче. Тоа е ќе ставам параграф, ќе ставам model example. Океј? Значи, викаме некој копче треба да кликнеме за да ни се отвори тој модел. Тоа копче нека ги има класите button primary, за да ни дојде такво нели плаво убаво копчето. Сад она што тука повторно ќе ни требаат атрибутите се data, bs, toggle, кои ќе го ставиме на модел. Значи, ова значува дека при клик на ова копче ќе ни се отвори некој модел. Океј? А кој модел ќе ни се отвори? Кажуваме со data, bs, target. Каде што го ставаме ID-то, ID-то го означувавме со тараба, на моделот. И тој ќе окрстиме example model. Сега ова копче, тука нека пишува launch model. Ајде уште еднаш да видиме што направивме. Ставивме класа, за да не личи убаво копчето, но кажуваме дека ова копче ќе ни отвори некој модел со помош на data bs toggle модел, што ќе ни отвори, односно ќе ни таргетира ова копче, data bs target, ставаме ID-то, тараба е ID, точка е класа, малку повторување, example model. Значи, толку имаме за ова копче. Следниот код ќе ни биде куцање на моделот. За да искуцаме модел, значи повторно како и кај другите, се служиме со div компонентата и некои класи кои што ќе ги вгнездуваме тука сега внатре. Првата класа која што ќе искористиме тука е модел. Овој модел, тука кажавме дека го таргетираме со некој ID, поради тоа уште од одма ќе му го ставиме истото тоа ID, example model. Значи, ова што е тука мора да биде точно исто вака напишано, со истиот нели латиница, големи мали букви, се мора да биде точно така. Ако тука ви е пример празно место овде или овде ви е example model или било кој друго сценарио, нема да ви се отвори овој модел што го кажуваме тука. Океј? Следната класа која што ни е потребна за да ни личи во сето ова е класата model dialog. Океј? И веќе од тука имаме уште една класа што треба да искористиме, а таа е model content. Значи со ова кажуваме дека нели, првата класа model, ова за да ги има сите основни функционалности. Потоа кажуваме дека ќе ни биде во форма на диалог за да го добие тој потребен CSS и сега веќе во класата model content ќе ги ставаме работите што ние ќе ги пишуваме во тој контент, дали ќе е тоа некој текст, параграфи, картички, табели, копчиња, значи што и да е, веќе го ставаме тука. И сега моделот има и некои помошни класи за да личи поубаво, онака поструктурирани да бидат работите, да личат како што се овдека. Така гледате со ова тука хоризонталнава линија како се одвоени и им доаѓаат некоја смисла. Значи она корисникот кој ќе види знае дека најгоре е model title, зашто па така? Најгоре е болдирано е, поголем е фонтот, потоа имаме некој си текст кој што долу пишува што се случува во овој модел и најдолу имаме копчиња. Имате ли некој пример за модел да ми кажете, еве кога го гледате вака, дали ви текнува некаде каде имате видено? Дечки, модел не сте се сретнале до сега? Во игрите цело време се сретнувате со модели. А кога такво сакате да го изгасите некој на Paint сигурно на слайдшоу и он ти рече дали сакаш да ги зачуваш овие работи што ги промени дури на Visual Studio Code е истото и дали сакаш да го зачуваш или не кажеш и ти биш. Така, значи цело време функционираме со модели. Има нели на веб, ние како што го учиме, меѓутоа твојот пример е со десктоп апликација, меѓутоа исто и тоа е модел. Така се вика и таму. Грегори, имаш ти некој пример? Да, например, во игрици, ако сакаш да си го смениш името,
И се он како те пита како да го потврдиш ти дали стварно сакаш што да го направиш. Океј, и Никола и Константин, претпоставам дека и вие знаете и имате многу примери. Така што, океј, може да продолжиме. Стигнавме, значи, до model content. Сега тоа што ви викам тука, значи, првото ние некој си title. А title-от, помошна класа, е model, header прво мора да има, па после во овој model header ние ќе ставиме класата model title. Океј, добро. И во model title ќе ставиме истото што е тука, model title. Океј? Така ќе ги одвоиме баш како што се на сликата за малку појасни да ви бидат. Океј, model title, меѓутоа што тука друго гледаме? Го гледаме тука ова X копче. Сега тоа копче ние мора да го додадеме. Не го додаваме нешто рачно или било што, ќе видите тоа е брзо, меѓутоа не доаѓа со самиот модел. За да го додадеме тоа копче, пишуваме нели button. Класата на ова копче ќе му биде button close. Значи ова е таква специјална класа која што ќе се користи за ова тука X да се појави. Освен тоа, имаме уште некои други атрибути што мора да ги запишеме, а тоа е дата, bs, dismiss, само дали се пишеше, не, вака се пишеше dismiss, така да. Океј, model. Добро. Што ќе биде акцијата нова? Ќе биде dismiss, односно затворање на некој си модел. Ако не наоѓате некоја смисла многу во овие database toggle, database target, database dismiss, пак тука имате документацијата за да видите. Меѓутоа, ова database target, барем мене има највеќе смисла и кога го учев прво го запамтив, онака нешто таргетирам, нешто гаѓам, онака. Океј, и ова може да биде затворено копче. Вака. Не мора да биде вакво. Да, не е битно. Океј. Значи со ова идеално ние би требало сега да го добиеме, значи, моделот само со ова тука корешто. Да видиме дали ќе го добиеме тоа. Океј. Ништо не добиваме. Треба да го сочуваме файлот. Океј, model example, launch model, ева го моделот. Значи, тука сега не знам дали забележувате, меѓутоа има една хоризонтална линија што се става тука, а таа е поради класите што ги додадавме овдека. Model header, model title. Океј. А ништо нема под нејзе, па затоа ни ова такво се уште не комплет. Значи, го имаме тој model title и немаме ништо друго. Кликнем негде на страна, ни се затвора. Тоа е функционално што е многу корисно. Меѓутоа, исто така и на ова X копче ќе ни се затвори овој модел. Океј, сега одиме во средниот дел на моделот, односно на бодито на моделот. Поради тоа ќе имаме класата model body. Океј, значи ова ни е првиот дел, ова ни е вториот дел. Тука вакви некои линии може да се стават, ама треба да бидат во коментар. Да. За да ви биде малку појасно. Океј, сега ова model body ништо нема да комплицираме, нели тука можете се да ставите од табели, копчиња, значи било што. Идеме со еден параграф, model body text goes here. Овде ви запишувам истото што после ќе го видите на презентацијата, чисто за да ако споредувате да не ви се разликува.
Океј, повторно имаме тука линија, ајде да ја видиме само таа. Океј, еве го тајтлот, еве го ова. Океј. И последното нешто е, ако е ова хедер, имате идеја што би било ова последното сега делче? Таму кај што има копче за close или за save или се што сакаш. Да. Која би била класата? Ако ова е модел хедер, ова би било, Ам, ако е долу, Model body, не, модел body го имаме тука. Значи тоа е во средината. Горе ни е хедер, тука ни е body и долу ни е footer. Грегори, извини, ќе кажеш и предпоставувам footer, така? Да. Добро. Океј, значи модел footer и тука кажавме дека би сакале, кај е презентацијата, би сакале да имаме две копчиња, океј, ќе имаме ги ставиме тие две копчиња, button, plus button. Secondary беше сивото и океј. Сега можеме нова, бидејќи ни е close копче, зошто и да ја нема функционалноста на close, можеме ова истото да си го ископираме и да си го додадеме тука. Значи видите, ова тука x-че и ова тука копче secondary, кое што ќе пишува close, ќе имаат истата функционалност, односно ќе го затвараат моментално отворениот модел. Што значи тоа моментално отворениот, ќе видите после првата задача. И уште едно копче, button, primary, кој што ќе ми пишува save changes. Да видиме дали сме добиле нешто. Океј, еве го model title, model body text, close, ни затвара, x-от ни затвара, save changes не ни прави ништо. Меѓутоа, уште еднаш да се вратиме кај кодот, почнуваме со model dialog, model content. Значи, вие се тие три класи со кои што треба да се започне, за да личи убаво моделот. Во првиот дел имаме model header, со опционално, убаво е нели да има model title, само што овде кај мене ми фали тука, не е ова div, ова е H5. Само да видам. Да, ова е H5, за да личи болдирано и поголемо. Гледав дека нешто не ми личи кој што треба. Океј, значи H5 со класата model title и после тоа го имаме копчето X за затворање. Ова е се во овој горен дел, во средината имаме model body, си ставаме што сакаме и во последниот најдолу имаме model footer. Во овој случај ставаме две копчиња. Најчесто ќе се некои две копчиња, потврди и откажи или океј, close, save, confirm, како и да е. Океј? Некои прашања, дечки, до тука? Дали имате? Ако немате, повелете, искуцете го кодов. А ако имате после тоа, може да прашате исто. Океј, ајде, ако сте готови, кој е готов, само кренете раката и за да знам кога сте сите готови, океј? Дали имаш случајно прашање, Никола, или готов си? Готов сум и немам прашање. Океј.
Константин, како е? Добро. Океј, бидејќи си готов, можеш ли да ми кажеш со помош на кој атрибут поврзуваме копчето, ова, со овој модел? Кој ни е клучниот атрибут тука? За да ги поврземе едно со друго. Кој ни е линкот? Поврзаноста. Како знаеме дека ова копче ќе работи за овој модел тука подолу напишан? Имаш идеја? Јас борам на мјут сум бил. Дали е example модел? Не. Добро, окей, Да, тоа е ID-то, меѓутоа атрибутот кој е? Атрибутот. Атрибут е ова, класа е атрибут. Ова е атрибут. Ова е атрибут. Еба со модел таш. Ова? Да. Не, тоа е споредно. Ова, дата BS target. Значи, ова дата BS target ни го таргетира моделот овој. А да не па така кажав, е example модел кажав. Example model, да, окей, точно тоа е едито, меѓутоа те прашав за атрибутот кој е. Да. Меѓутоа, окей, во право си. Добро. И сега, тоа значи дека, дечки, овој код може да ви биде 100.000 линии подолу напишан. Или погоре. Не е битно. Само се погоди тука во примеров да ги напишеме еден под друг. Меѓутоа, работат според ID-то, а не според кај се во кодот. Овој код кај да го напишете, кога ќе се кликне, тој ќе се отвори врз што и да има во позадина на екранот. Океј? Океј. Михаел, Грегори, готови сте? Да. Да. Добро. Тогаш да продолжиме. Задача за вас да се креира апликација која листа продукти во продавница. На секој продукт да се додаде копче за бришање на продуктот. Доколку се кликне копчето, да се прикаже модел за известување. Што значи ова? Еве тука ќе ви нацртам на брзина и после ќе ви ја пратам оваа слика во чет. Значи имаме некоја си табела, не мора потреба да ставате милион редици, доволно се 2-3, окей? Еве тука имаме една, втора, 4 спадна, меѓутоа не е битно. Во ред ќе ги поделиме на две колони. Сепак ќе бидат 3. Значи окей, тука ќе имаме име. Добро. Тука ќе имаме нека се вика ова вака. Име. Акции. Океј. Имаме име и акции, тука имаме продукт 1, тука имаме продукт 2, тука имаме продукт 3. Океј? Се изместија сега малку, меѓутоа избриши, избриши, избриши. Океј? Значи имаме тука избриши. Истото копче за избриши кај сите. Океј? Да се направи табела? Дата, табела. Табела. Ако не ви текнува на класите, направете го на некој друг начин, меѓутоа од прилика да личи така нешто, да биде од левата страна да има име на продукт,
десно од продуктот да има копче, не мора да биде табела, ајде да не компlicirам. Дали ги е јасно на сите? Еве малку да ви помогнам, хинт да ви дадам. Не треба да пишувате повеќе модали. Тоа треба да биде еден ист модел. Другото сами. Значи, како и да е, дали табела или параграф или што и да е, имајте 2-3, до секој од нив имајте црвено копче избриши, зашто црвено нели личи. Црвено беше, мислам дека не warning, error, мислам дека беше ботана error. Колку минути? Еве 10 минути. Да видиме дали ќе успееме. Ако заглавите негде, пингајте ме одма, ќе споделите екран и ќе видиме. Го? Значи, како беше HTML тагот за линк? А, Не. за Href? да. Href, со атрибути href. Здраво, наставнику, нели денеска не требаше да имаме час? Не, за денеска не рековме дека ќе немаме. Оти немав школа, мислам дека немавме и овоа да имаме онлайн час. Не, онлайн час само на 1 мај рековме ќе немаме. Да. Ама мене мајка ми не ме извести за тоа. Она не ми рече дека ќе имаме. Сега ме викаше да се преклучам на час. Сега. Па добро, сега ќе ти биде малку тешко да се приклучиш. Меѓутоа, како и да е, ќе се обидеме. Ајде да почнеме со домашното. Имаш? Не, јас сакав можеби во сабота или недела. Мене никој не ми каже дека ќе имаме сега час. Мајка ми ништо не вика. Ти немаш пристап до мејлот? Не, јас не ова компјутерот зисто мониторот ми е малку покварен, не добивам. Јас не го користам, сакам да викам. За тоа. А само за часови го користам. Едва го користам. Добро. Не добивам известување. Јас. Добро. Вака, сега, ајде другите пишувајте, прашајте, значи кренете рака ако имате некои прашања. Јас ќе се обидам на кратко на Анес да му објаснам за што учиме. Значи учиме за модал. Вака личи тоа. Тоа е прозорче кој се отвара при клик на некое копче или при било каква акција. Ние го правиме тоа при клик на копче. Што значи тоа? Еве одма ќе ти демонстрирам. Туку имаме едно копче, го кликаме ова копче, ни се појавува овој модел. Овој модел има 3 дела.
горе има title, односно header, во средината има некој си body, каде што ставаме било што, и долу има footer, каде што во овој случај ставаме некој си копчиња. Овој модел можеме да го затвориме на два начини, преку клик на ова копче и клик било каде надвор од моделот на екранот. Пример, кликнам тука и ми се затвори тој модел. Значи, излегува врз се што има во позадина на екранот и додека корисникот не направи тоа што му се бара или не го затвори моделот, он не може да продолжи со тоа што е во позадина. Значи не може да скрола, не може да клика таму, ништо не може да прави, мора да изврши тоа што пишува на моделот. Како личи тој код? Еве го тука. Прво е копчето со кое што се отвара тој модел. Клучната работа која е ова копче се овие две работи, database toggle модел, со кој што кажуваме дека копчето ќе отвори модел, и database target, каде што го кажуваме ID-то на моделот кој што треба да се отвори. Толку имаме, значи, кај копче. Сега кај моделот, тоа е овој код овде, почнуваме со класата model. Дали? И ставаме ID example model. Клучно нешто тука е дека ова ID на класата model мора да е еднакво со ID-то во database target. Значи, тарабан значи ID, овие две мора да се еднакви. Зошто? Затоа што со клик на ова копче можеме да го таргетираме овој модел овде. И потоа имаме некои помошни класи. Тука div class model dialog и div class со model content. После тоа доаѓаме до делот каде што го се дели на три делчиња моделот. Првото ни беше model header со H5 model title. Тоа е ова овде. И после тоа имаме еден button со специјална класа button close, ова е специјална класа за да искочи X копчета, и database dismiss. Ова е нов атрибут со кој што се сретнуваме сега, а неговата вредност тука е модел. Океј, database dismiss значи дека ќе ни го затвори моментално отворениот модел. Ево, тоа го прави. После тоа, во model body, ставаме се што сакаме да има како опис во тој модел, дали е тоа параграф, табела, што и да е, значи. И најдолу имаме div footer, model footer. Во тој footer ставаме две копчиња, button secondary, тоа ни е close копчето, повторно го има атрибутот model database dismiss model, ево, истото. Што значи тоа? Кога ќе кликнам тоа копче, повторно ми се затвара моделот. И под него имам уште едно копче Save Changes. Тоа е накратко што овие 40 и нешто минути објаснував. Дали ти е вака прилика нешто јасно, Анес? Јас ќе ти го пратам сега кодов цел. Зашто учиме? Јасно ти е? Да, учиме за Bootstrap модел. Ти го пратам во Pastebin кодот, бидејќи не дава толку текст да се прати, ќе означиме HTML, syntax highlighting, HTML 5, new paste. Еве повели кодот, ископирај го од тука, види го и ако имаш нешто нејасно, прашај ме. Сега ние ќе одиме со, не знам кој крај прв, Михал, еве, не е битно. Ајде да видиме, само да изгасам. Готов си или имаш некој прашање? Јас сум готов. Ајде да видиме. Направив и сега како кликаш избриши и вика осигурување, дали си сигурен, избриши или затвори. Супер, тоа е тоа. Тоа е тоа буквално. Што се За бавиш. Добре, да видиме кодот, така, еден модел имаш, така, кој што Да, трите но- копчиња го таргетираат него, така? Но многу лесно беше. Добро. Супер, тоа е тоа. Само стави бутона error кај тие трите копчиња, А. за да бидат црвени. Избриши
најчесто се асоцира со црвено. Горе, копчињата. Супер. Никола? Мютна си. Се мютна пак. Стане, че моето не збрали ми е точно. Ајде да видиме. Не е со табели, туку со слика. Со слика. Ајде да видиме. Сега. Е. Добро. Другите слики? Само... Надолу имаш други? Не. Направиш една барем. И наместо слика стави некој текст. Ова Да. негде го ископира или? Да, од Google. Добро. Само за да не биде вака толкаво, ако ќе ставиш една слика, ќе треба надолу да скролаш. Наместо сликата стави некој параграф. Окей? И додади уште едно долу. Да. Инаку ова е супер. Окей, Грегори? И завршив. Не те слушнав, ми сецкаше нешто? И ја завршив. Ајде да видиме. Наставнику, Така. Данес? песнав кодот. Да, окей, го пушти го видео. Се отвара секој што треба. Да. Окей, сега со помош на тој код, обиди се да ја направиш задачата, меѓутоа ќе треба да поминеме на следното. Така што прво е да следиш сега со следниот код, а за домашно плюс можеш задачата за вежбање да ти биде. Да, ќе напишам. Окей. Ајде да видиме. Добро, три продукти. Окей. Кликнува delete. Се отвара модел. И кодот example model, добро, и кај е моделот? Ја фактички го користам моделот од згоре. Истиот го користиш. Да. Добро. Па може. Зошто да не? Зошто да не? Добро. Окей, дечки. И Константин? Чекај, дали е тука Константин се исклучи? Окей, може би некои проблеми со интернет има. Ако немате прашања, јас ќе поминам сега на наредното. А тоа е дека добро, модел боди, ова веќе ви го кажав, ајде да го повториме во слайд, може да додадеме било каков контент, наслови, параграфи, слики, копчиња, табели, било што. Може да е многу долг, прекажување terms and policy, ова сигурно имате видено некогаш, некаде. Знаеме, нели, дека никој не ги чита овие. Имам почитано дека еднаш во овие terms and policy, таму колку се, над 100, 300, 500 страни, имало награда од неколку илјади долари, некој, не знам што му било целта, меѓутоа ги читал тие и случајно прочитал дека има награда и вистински го исплатила фирмата што ги напишала тие. Океј, доколку сакаме да се листа контент според големината на страната, можеме да додадеме класата model dialog scrollable. Океј. Се обидеме да го додадеме тоа. Само да видам, не сум сигурен ова каде треба да се додаде. Кој ниво? Предпоставувам треба да биде на најгоре на класата. Во модел, во диалог треба да биде. Океј, ајде да додадеме тоа. Видиме што ќе добиеме. Треба да имаме многу текст за да ни функционира ова. Ево каде видиме.
Океј. Значи, еве што се случува, не дозволува моделот да биде надолу на екранот, си го задржува големината на екранот и во него си додава негов внатрешен скрол. Доколку го немаме тоа, првом ќе избришам оваа класа. Доколку го немаме тоа, ќе видиме дека со целата страна, значи на нивото на страницата, гледате тука десно, на нивото на страницата, мене ми се додава скрол. Со помош на оваа класа овде, во Model Dialog, додаваме Model Dialog Scrollable. Овој модел си добива свој скрол. Океј, ќе ви ја оставам оваа класа тука, во кодот. И следно, значи ви спомнав дека, ајде пред да ваква, ви спомнав дека Database Dismiss го отвара моментално отворениот модел. Тоа требаше да значи дека можеме да имаме повеќе отворени модали во еден момент. Односно, модал врз модал можеме да отвараме. А не Константин, а не модали различни отворени на екран. Односно, со поставување на атрибутите DAS-BS Target и DAS-BS Toggle, можеме да се префрламе помеѓу повеќе модали. Тие атрибути веќе се запознавме. Значи, можете да вклучите модел за ресетирање лозинка од веќе отворен модел за најавување. Добро. Повеќе модали не може да се отварат истовремено, со овој метод едноставно се префрламе помеѓу два одделни модали. Што значи тоа? Еве тука на екранот ќе го симулираме тоа, значи да кажеме дека ова ни е екранот, така? И врз него отвараме модал. Океј? Се што е тука во позадина доаѓа секундарно, така, засивено доаѓа. Модалот е во фокус. Сега, врз со овој модал може да се отвори нов модал. Поголем, помал, не е битно. Може да се отвори нов модал. И кога ќе се отвори нов модал, тој позади него ќе дојде засивен и овој новиот ќе биде во фокус. Оно што сака да го каже тука во последниот дел, повеќе модали не може да се отворат истовремено, значи дека не може да го имаме ова сценарио. Не може да имаме тука еден модел, тука еден модел, тука друг, тука четврт и така натаму. Не е ова сценарио тоа што ја пишам. Ова. Тука имаме еден модел кој што се отвара и врз него отвараме друг модел. Океј. Значи тоа. Кој ќе ви оставам повеќе време, бидејќи само што учевме за модали и само ви објаснив како се прави тоа, значи го имате веќе кодот, само треба да видите како треба тие да ги поврзете. Малку нешто треба да се смени. Меѓутоа да го добиеме, да се обидеме да го добиеме ова сценарио. Во левиот дел имаме модел 1, кој што има копче Open Second Model. И со тоа ќе се отвори овој втор модел кога ќе се кликне ова копче. Дали имате некое прашање во врска со ова или ќе се обидете да го искуцате? Значи не е ништо страшно, имате веќе се што треба, само да ги поврзете малку работите треба. Стави, че може се малце помош. Секако. Одма или? Одма, за да не трошиме време понатаму. Ајде. Малце, не знам зашто измешав и, пример, ова ако го куцам, ме црхи кладам, на ова и на ова. Измешано ми. Што ти е измешано? Пример, така ќе направам и на ова, и на ова, и на ова. Ај, примети ги едињата, што ти се отварат. Што приметуваш? Кај првото и кај второто копче, кај првиот и кај вториот модел. Database Target и ID, какви ти се?
Ovo treba u smenu. Да. Се не сака да ми отвори. Ајде фреш на страницата. Со соцвор фајлот. Добро, ајде да видиме што се случува. Да го видиме кодот уште еднаш. Аха, па не сака да ти отвори. Имаш ли модел со ID example модел 2? Не. Немаш. Каде треба да додадеш двојка? Овде. Не. Кај ID-то на моделот. Овде. Да. Ајде пробај сега. Се уште. Ам, сега тргна двојката од кај копчета. Не, сега добро. Океј? Добро. Ајде пробај сега задачата. Знаеш го? Да? Дали ќе може да се исклучам, бидејќи болен сум и не ми е добро кренав температура. Да, сега. Со лесно. Ај, Пријатно. Може да наставиш да шераш задачата да ја видим. Да. Ева. Анес, се снаоѓаш? Малку ми текнува како да го променувам кодот. Така. Добро, супер. Григори? Имам питање, што значише database dismiss? Ам, Data bus dismiss значеше да се затвори моментално отворениот модел. Океј. Наставнику? Да. Кога вие зборавте за тоа како се поразуваат модели, мојата сестра кога влезе и имаце, кажа и јас не го слушнав, може ли повторно да повторите за тоа како се поразуваат? Поврзуваат се помош на атрибутите data bus 3 и data bus 2. Добро.
Вегај. Ја го завршив само малку подруго, може да го. Ајде да видиме. Ако вака испаѓа, како ти не исе тука open other model и одмах го дава друѓо. Да видиме кодот. И не е демодел што го таргетира друѓото како. Ај малку погоре ради. Како? Малку погоре. Окей. Ше малку. Што тука имаш екземпл модел со големо М. Таргетираш тоа. А доле го таргетираш вториот модел. Добро. Океј, кога ќе затвориш овој модел, Така, не. кога ќе затвориш овој модел, што се случува? Се одмах појавува друѓото. Ајде да видиме. Ајде се отвори го овој. Не, вториот модел кога ќе затвориш, ти се исклучуваат скроз двата модели. Да. Како Добро, а можеш да пробаш да ти се затвора само првиот модел? Не и вториот. окей. Ајде пробај. Станко, јас сум готов, само и на мене ме е исто како Грегори. Значи, истото. Кога ќе се затвори вториот модел, треба да се вратите на првиот. Како можете да го направите тоа? Јас мислам дека кај close копчето наместо dismiss да се таргетира друѓо. Баш така. Ајде направи тоа и кажи ми. Никола, како ти оди тебе? Се Добро. успеа да ги Како направи? беше само за secondary целиот код? Button class, button secondary, data bus toggle. Секунда. Data bus dismiss. Еве ти го во чет, ако ме прашуваш за ова. Анес, успеа
да отвориш два модели? Не, али мислам дека можам да успеам. Можеш, секако дека можеш. Ајде. Наставнико, проработени. Ајде да видиме. Мгм. Тоа е тоа. Ајде затвори го вториот, првиот. Добро. А кога кликнеш на X копчето? А, истото треба да го напишеш таму. Меѓутоа, copy-paste малку. Кој крај на рака не видов? И ја го имавше како Михаел, ама сега треба со X-о да кажеш, тоа исто. Добро, окей. Ане, сајд пушти да видиме како ти оди. Дали можеме да ти помогнам негде? Еве, само кај оваа праймери да напишам. Окей. Еве. Еве ми го првот. Добро. Тоа е ти го пратив, ајде долу да видиме. Example model 1. Окей, ти отвара некој си модел, супер. Кај ти е вториот модел? Еве ми, второ, чека. Кога пишува тука модел example, еве ми го вториот. Но сега мислам дека ако напишам можеби еден број и горе ставим таргет и example модел 1, можеби ќе го ова кај другиот ќе дојде да се А, отвори. не може би, туку сигурно. Можеш да го искористиш и првиот модел што ти го пратив. Ајде, допре го тоа, па ќе ми пуштиш пак скрин. Таргетирај го од првиот, вториот. Добро. Окей. Грегори? Да, сега со X-от исто. Значи, вака ми се префрло. И X-от исто оди натаму. Мгм. Добро. Супер. Наставнико, јас сум готов. Ајде. Добро. Супер, дечки. Тоа е тоа. Никола, може да ти помогнеме некако? Може Станче, бидејќи заглавиш малце. Ајде. Заглавување е супер, инаку секој да знаете, зашто кога заглавувате, значи дека пробувате да направите нешто. Окей. Каде ти е проблемот, каде ти е дилемата? Јас ги направи сега само што не може да оде на вториот. Мгм. Ајде да видиме, што правиш за да отиде на вториот? Go to the second model, немаш ништо кај тоа копче ставено, на 40 линија. Значи, 40. 40 линија. Така таму ти пишува go to the second model. Окей. Си му ставил класа на копчето, окей. И сега треба да му додадеш што, кои се двата атрибути што треба да ги додадеме за да ни отиде на вториот модел. Database target. Така, и уште едно, database toggle. Ова да го пишу.
То- Екзам. Тоа со тарава. Така. Не, кај тоа само модел треба да пишем. Само модел, со мали букви. Само модел. Е така. Окей, ајде да видиме сега дали ќе ти функционира. Добро. Што се случи, не видов? Овде треба да додам. Мисла. Да, таму треба да ставиш да ти отиде на првиот модел сега. Може да си да си ги скопираш линиите од горе. Тие двете, така. Па не, до модел, е така. Е така. Copy, paste, data bus dismiss мора да го избришеш, затоа што тоа копче сега нема да ми затвара модел. Океј. И тука треба да ставиме така. Ајде да видиме. Да, тоа е тоа. Јасно ти е? Јасно. Да. Одлично. И последно нешто за денес е домашното. Домашното вика да се креира апликација со логин форма. При тоа, доколку корисникот ја пополни формата и кликне на Submit копчето, да му се прикаже модал кој ќе го праша дали е сигурен дека сака да продолжи. Доколку кликне да го навигира кон homepage. До тука веќе направивте, горе-долу. Okay? За ова не ви кажувам ништо, меѓутоа имаме правено навигација. Ќе се подсетите малку во претходните предавања. Дали имате некои прашања во однос на домашното? Или за целиот час? Океј, јасно ви е се домашното? Добро. Океј, дечки, тогаш имајте убава недела, се слушаме нареден час. А наставнику, Да? за на GitHub може ли да... Чека, да, го имам кодот, можам да го најдам, на GitHub. За homepage, јас го немам. Да, на GitHub имате се. Вклучувајќи го и денешниот час кај го има таму. Анес, ти треба снимката од денес? Или јасно ти е окей? Да, ова за задача 1 немам. Океј, ќе ти ја пратиме. Григори? И јас сакав да кажам дека следната недела нема да може да бидам присутен, оти ќе одеме со класата на екскурзија. Екскурзија, шо убаво. Убаво да си поминате. Живете. А, да. Може Ќе снимката да ми ја пратите? Ќе ти биде испратена снимката. Океј. Добро. Океј, дечки, се слушаме, ајде. До гледање. Чао. Јање, чао. Имајте убава недела. Да.